Ова е втор по ред новогодишен турнир Карпош, кој што го организираме во чест на новогодишните и божиќните празници. И така го велиме божиќен турнир. Учествуваат 107 љубители на шахот. Драго ми е што од оваа година овој турнир станува и меѓународен турнир, затоа што имаме гости од Бугарија и од Србија. Посебен квалитет е што на овој турнир се појави денеска и минатогодишниот победник на Карпош Опен, Кирил Георгиев, кој што очекуваме дека и оваа година веројатно ќе биде во врвот, можеби еден од најдобрите на овој турнир. Сакам само да кажам дека Карпош и натаму ќе продолжува да го поддржува шахот во општината, покрај тоа што имаме девет школи на територија на општина Карпош за шах. Сакаме од најмлада возраст младите да ги задоиме со оваа древна вештина. Но во исто време сакам да кажам дека ова е само една увертира и подготовка за големиот турнир од 9 до 16 март во Александар Палас Карпош Опен, на кој што очекуваме дека ќе имаме преку 150 натпреварувачи и на кој што веќе го потврди своето присуство и поранешниот светски првак Анатоли Карпов. Со ова сакаме да дадеме еден свој скромен придонес во развојот на шахот и афирмација на општина Карпош и на Република Македонија.